Слушам како умира времето. Покри лисието што паѓа и мразот што се фаќа за рацете докаде сум стигнал. Тоа умира во се што се раѓа, па вечно сум со него помал, макар за еден чекор. Есента е богата со соништа, иако понекогаш тажна. Со водата што упаѓа, не се плови. Но емвриските богати магли, со што ликите ојат реките? По нивните плитки води, докаде ке стигна? Слушам, како умира времето. Од есента во студот, останува еден плод, што праша сусните модри, кај ќе стигнам?